рамки на посетата на Загреб, денеска имав средби со премиерот на Република Хрватска, господинот Андреј Пленковиќ, и со претседателот на Комитетот за надворешни работи на Хрватскиот сабор, господинот Гари Капели. На средбите го поздравив огромното пријателство кое што го имаат Македонија и Хрватска, како и одличните билатерални односи. Побарав Македонија да добие датум за почеток на преговори, затоа што тоа го заслужуваат македонските граѓани. Побарав Македонија да почне преговори. Во исто време информирав и за политичката ситуација во Македонија и за активната блокада која што ја спроведува ВМРО-ДПМНЕ како пат до предвремени избори. ВМРО-ДПМНЕ и ХДЗ се сестрински партии и затоа ВМРО-ДПМНЕ точно образложи што правиме во рамки на Собранието и која е нашата цел. Нашата цел е дијалог и брзи предвремени парламентарни избори на кои што народот ќе може да го каже сопственото мислење. И исто така, во рамки на настанот кој што го организираат Пријателите на Европа за 40 највлијателни личности под 40 години, имаме бројни средби кои што се одржуваат во следните три дена, каде што највлијателните 40 луѓе од Европа ќе дискутираат за заедничката визија и проспекти кои што можат да дојдат во Европа. Тука пред се планирам да ги отворам прашањата кои што се битни за Македонија. Пред се во делот на економскиот развој, на соработката и на добриот напредок и борбата со корупцијата како нешто што основно ја погодува Македонија. Ви благодарам.